94 ученици се отпишани, а 44 се ново запишани во Штип и Карбинци во првото полугодие. По завршувањето на првото полугодие, во основното образование завршија вкупно 3560 ученици, додека во средното училиште завршија 1830 ученици. Во текот на овие изминати 4 месеци имаше извесни преселби на учениците, што е нормално, значи некои се испишуваат, некои се запишуваат. Вкупниот број на испишани ученици во првото полугодие и од основните и од средните училишта изнесува 88 ученици во различни основи, од кои 50 ученици од основните училишта, а 38 во средните училишта. Додека во текот на ова полугодие во училиштата се запишале околу 40-тина ученика од различни други училишта. Негативниот тренд, за среќа, ово полугодие е избегнат во Карбинци. Крајот на првото полугодие ќе го завршат 400 ученици, но позитивно е што имаме прилив, шест дечиња се од учениците кои придошле, додека четири отишле од нашето училиште. Од каде дошле? Имаме дечиња што доаѓаат од Австралија, Германија и дечиња од соседните општини две, од семејни причини, кои што се запишани во нашето училиште. Првиот дел од оваа учебна година во двете општини го завршуваат 5790 ученици. Зимскиот распуст ќе трае до 20 јануари.